Почитувани гледачи, добар ден. Неделен микс овој викенд заедно со вас и јас, Марија Латиновска, и целата екипа на Неделен микс која учествува во креирањето на емисијата. Како сте? Дали сте добри? Дали уживате во овие пролетни денови? Но веќе можеме да кажеме дека се движиме на кај лето и некако сите стануваме поведри, порасположени, повеќе време поминуваме надвор, но не заборавајте да одвоите време и да ја проследите целата емисија на Неделен микс. Овие два часа, многу гости и многу теми, и ќе започнам веднаш со мојот прв гостин, Росано Чолаков. Тој е дипломиран филозоф, йогин, се занимава со йога, и неодамна имаше промоција на две книги за духовноста, за медитацијата. И колку се тие битни моменти, односно битни теми, и колку се битни за секој од нас да применуваме, ќе дознаеме во следните минути, затоа ве поканувам да останете. А Росано, вас ќе ви посакам добро дојдовте во Неделен микс. Благодарам, Марија, добро ве најдов. Поздрав до гледачите, до вашите гледачи и благодарност до поканати можност еве да си малце му обетиме. Да, имаме со вас навистина многу теми за што да разговараме. И еве, првично би сакала да ми раскажете како помина промоцијата. Имавте промоција на две книги за духовноста, но можем ли некако по-детално да не кажете како помина промоцијата и како сте вие задоволен? Да, па промоцијата помина одлично. Лично многу сум задоволен. Има многу позитивни реакции, не стивнуваат, ми пишуваат луѓе, ме сретнуваат, прашав и неколку, така да кажеме, луѓе кои што се искусни до сега, од издаваштвото, поети и така, кои што биле на повеќе промоции, ми рекоа дека еден објективен суд, дека тоа била една многу добра промоција, да кажеме. А мене ми е важно затоа што луѓето беа задоволни, затоа што луѓето беа среќни, тоа го изразија таму додека беа, па потоа ми пишуваа. И тоа ми беше една скриена цел, значи не само да се промовираат книгите како книги или еве да се даде информација дека јас сум напишал некои книги, не, туку да им се подари нешто и на луѓето на таа вечер. Јас се трудам тоа што е во книгите, тоа што е моја филозофија, да биде и мој живот, колку што можам да успеам. И една од моите цели беше таа вечер луѓето да заминат со нешто убаво доживување, некој убаво чувство, некој убаво душевно доживување. Да не биде само теорија, да биде и пракса. И ние успеавме апсолутно во тоа. Баш убаво што и сега ви стигнуваат позитивни реакции за самата промоција. Да. Нема ништо убаво тоа да е публиката задоволна. Точно, кога луѓето се срекни, кога се задоволни, не како комплимент или како некој клише, туку тоа се гледа во енергија во очи, кога сакат да изразат они. Ја не ги прашувам, они ми се јавуваат и сакат да изразат, многу убаво поминавме синок и така натаму. И тоа мене ме прави исто среќен. Да. Затоа, мислам, беше збогатено. Тука беше нашата прва харфистка Мерсиха Шукри, која е збогати нели вечерта со мелодии, нашата актерка Елизабета Клинчаревска Младеновска, поетесата Ленче Милошевска и професорот Ферид Мухич исто и Бети од издавачката куќа Матица Македонска. Значи, ние сите заедно искрировме нешто убаво за тие луѓе. Јас себе ги држам книгите на Росано, духовно-филозофски медитации доживувања и таму каде што душите трепедрат. Росано, што ме потигна да пишувате токму за духовноста? Па јас сум цел, на некој начин цел живот во таа духовност и кога не сум знаел дека постои духовност практично, јас сум трагал по таа духовност и веруваме така кај многу луѓе, затоа што уште на многу рана возраст, да кажеме, некаде на 12-13 години имаше, бидејќи татко ми беше стоматолог, имавме доста медицински книги, меѓу кои имаше една мала книгичка «Йога», «Телесни вежби», «Јасмина Пуљо». И уште од тогаш ми беше интересно тие положби тамо, па на некаде на 12-13 годишна возраст ќе запалев некоја свеќа дома, иако се кријав од моите да не биде тоа, не би тоа чудно малку. И нешто ме влечеше, а појма немав. И правев некои тие положби, ги гледав, па иди ја да направам така, и тоа ми беше интересно. На 14 годишна возраст, веќе прв пат, или 14-15, се запишав на йога курс. Тоа беше Павлос, во тоа време во Скопје 88, мислам дека беше или така. И
така навлегов ушто од самиот почеток. Потоа како религиозност исто ме интересираше, например, кој ќе влезам во манастир, бе воодушевен, не знам што е, меѓутоа тие фрески, таа некоја атмосфера таму. Практично тоа е духовност, духовна енергија. Независно дали джамија, дали синагога, секад има духовна енергија. И чекор по чекор, од тоа нејасноти, од тоа некое трагање, некое слепо трагање, почна да се осветлуваат работите. Кога човек обстојува на својот пат, кога не се губи себе си, да кажам, односно се повеќе и повеќе се пронаоѓа, се повеќе и повеќе ќе спознава. Така што мене ми е природно, некако не можам да одделам духовност и недуховност. И било што да работам, било што да се занимавам, во било која форма да тече мојот живот, во суштината е практично духовност. Тоа не е само за мене, тоа е кај сите нас, ама не е толку лесно да се види. Сепак човек треба малце да ги расчисти тие превези на илузијата, на мајата, за да може да види, што вистински се случува. Што вистински се случува во смисла колку сме всушност духовни, дека духовноста е во секој од нас? Точно, точно. Ние сме родени како божествени креации или ние сме дел од овој космос, а космосот е цела магија и ние сме самите по себе магија. Меѓутоа, патот на еволуцијата е таков да тоа не го знаеме отеднаш, дека тие имаме погрешни, да кажеме, погрешни дадени вредностни, дадени знаења. Или пак, еве актуелната денешна состојба, да не бидеме, нели, така да не биде тоа далечно за гледачите, статус, пари, кариера, толку сме оптоварени со тоа. Важно е, меѓутоа тоа не е пресудно во животот, не е тоа најважната работа, затоа што најважната работа се токму оние работи кои не се мерат со пари и со статус. Кој ќе се роди детенце, тоа е една, да кажеме, таа божествена работа, тоа е чиста духовност, раѓањето на едно дете. Не може да се замени со никакви пари, не може да се замени со никаква кариера. Ако можам да одбирам меѓу Ферари, ја го кажа тоа баш пред некоја вечер, или моето детенце, то нема тука збор. Меѓутоа, во секојдневието, во таа трка, во тоа бомбардирање на тие некои лажни вредности, ние се губиме самите себе си. Патот, мојот обид и мојот животен пат е како за себе, така и за другите, да се спознам што подлабоко, што е мојата вистинска природа. Зошто? Затоа што ќе бидам среќен. Апсолутно сте во право за тоа дека сме во постојана трка по сите овие работи кои ги спомнавте. А на крај сепак се враќаме на тоа дека оно што не може да се купи со пари е нешто највредно. Колку и да тоа звучи клише или изветено, меѓутоа тоа не е, тоа е жива вистина. И кога тоа би се живеело, или јас обидам да го живеам тоа постојано, и тоа е еден извор на среќа кој што не зависи од нешто надвор, затоа што сето тоа што го добиваме како среќа, како добивка, а доаѓа од надвор, тоа може да е тука, може и да не е. Многу често се подпираме на тоа, го сакаме, толку многу енергија вложуваме да добиеме нешто и ќе го добиеме, може ќе го имаме, може ќе го немаме. Среќата наша зависи од нешто друго. А кога ја ќе се добивам себе си, или мојата душа кој ќе дојдам во контакт, душа, дух, ето е нешто друго. Тогаш јас сум во своето царство. И нормално дека надворешноста ќе влијае на мене, меѓутоа сепак јас сум господар на некој начин на мојата судбина. Освен ако нема некоја повисока карма или повисоки судбински, да кажам, причини кои што ќе предизвика нешто во мојот живот. Меѓутоа, моје да се потрудам јас да бидам среќен. Росано, вас различни теми ви интересираат. Пишувате, филозофсте, јогата ви интересира, духовноста и некако сето тоа е поврзано. Да. Но вие во ваша една изјава велите, животот е премногу богат во сите насоки, правци и нивоа и штета е да се ограничуваме само на едно, две или три форми. Затоа можеме да танцуваме и да си играме, како децата во своите игри, низ различни улоги, низ различни представи и танци. Точно. Важно е да пробуваме нови работи, да се пробаме во различни сфери, според вас? Би рекол, да. Тоа со децата е убав пример, затоа што децата се сами по себе срекни и радосни. Сега, кога едно мало суштество, 3, 4, 5, 6 години е срекно, блажено, а ние на 20, 30, 40 години, наместо да бидеме уште по-срекни и по-блажени, тоа е обратно се случува. И што е тоа кај децата што е необично? За нас, возрастните. Они се слободни, они си играат, сега се, не знам, полицаец, па ова е, па тоа е. Важно се они срекни. За мене животот е исто така. Јас сум сега малку, нели, јогин, па малку сум писател, малку филозоф. Поентата е во тоа што не дека тоа е несериозно. Јас потполно сериозно и целосно се вложам во тие улоги, меѓутоа не се идентифицирам, јас не се
Veličam sebe si дека се сум јас некој голем писател, или некој голем филозоф, или некој голем директор, или некој голем бизнисмен. Моментот кој ќе се залепиме за таа слика, кој ќе се опиеме од себе самите колку сме ние големи, тука веќе го пореметуваме животот. Нема, животот е голем, ние не сме толку големи. Ние може да го славиме животот, или пак да не го славиме, односно да го занемаруваме. Затоа што можеме да бидеме и председател на Америка и во најмала секунда да се случи све да сме никој ништо. Во таа смисла е танцот, во таа смисла е играта. Не се сваќам то целосно сериозно во смисла да се величам, односно да се замислам себе си како не знам што. Ќе напишам книга, па ќе отидам во парк да играм, правам она што ме прави среќен и задоволен, а на тој начин јас сум корисен и за моите блиски, за моите деца, за мојата фамилија, пријатели и така натаму. Тоа е тоа славење на животот, танцување, да кажам, или низ животот. Да, никако треба да станеме посвисни дека животот е тркало и дека ако сега си на врвот, утре може да си на дното и обратно, нели? Не треба да сме цело време да мислиме за себе си дека готово, постојано ќе бидеме успешни или нели? Се може во еден момент да снема, а од друга страна може да се вивнеш и многу високо. Да. Ние сме многу мали за да можеме да го контролираме животот на тој начин. И тие се величини, тркалото, што значи да си горе, што значи да си доле, исто разлика. Например, во јогата, најголемата среќа или најголемиот врв е човек кој ќе се спознае себе си, кој ќе се добие себе си. Тоа нема поголемо богатство. Има или некои филозофи во антиката, исто така. Ох, го заборив сега моментот, Александар Македонски, кога дошол кај... Не е важно кај филозофот, кој му рекол, јас сум големиот крал. Рекол, добро, те молам, потргни се само, сонцето ми пречи сонцето, точно, да. Тоа е една голема символика. Нема такви величини како што е животот, како што е космосот, како што е сонцето. Колку сме поблиски до тие вредности, до тие величини, толку сме ние по-големи практично. Тие мали епизодни кариери, па колку и да е човек голем, 10, 20, 50, 70 години, ќе не нема, готово. Тоа не е ни важно. Кој ќе дојдеме на таа постела, кој треба да заминеме, нели? Па, не е ни толку важно. Важно е човек колку бил задоволен, колку бил среќен, колку неговите блиски биле среќни. Имаме многу успешни луѓе кои што се и богати, имат пари или се имат големи кариери, а нивните приватни животи се... Па човек да земе да плаче, не знам дали... Значи, дали дрога, дали алкохол, несреќа, разводи или децата одат, не знам, по други патишта. Тоа покажува дека нешто внатре во јадрото не било баш толку светло, успешно и радосно. А имаме луѓе кои што се скромни, ништо величествено, ваќе, меѓутоа, они се срекни, децата се срекни, фамилијата е срекна. Мене тоа ми е поентат. Апсолутно. Се согласувам со вас и... Многу бави мисли пренесувате и се радувам дека и гледачите ќе допре се тоа што го зборуваме и до нив. Росано, да се навратиме малку на јогата. Може. Колку време вие вежбате јога и колку време знам исто така и дека тука предававте јога? Точно, да. Под 14-15 години со хата јога, понатаму, се не знам точно, на периоди имаше поинтензивно, помалку интензивно, меѓутоа потоа интензивно со медитација се занимував и кој ќе кажам јога, не мислам само на хата јога на положбите. Туку јогата има многу членови, многу гранки. Мислам на еден сеопфатен термин јога. Јога и кога ние седиме овде сега, моментално. Јога и кога на телевизија има маца напнатост, меѓутоа ние уживаме во животот. Ние си играме, односно уживаме во тие убавини кои што здрави сме, прави сме, имаме добри фамилии, све е супер. Зошто да бидеме напнати? Тоа е јога, реализација, односно спој со некој повисоко јас или некои повисоки принципи во секој дневието исто. Не е лесно, меѓутоа борбата вреди. Па понатаму дојде период кога интензивно со Комаја учењето бев доста ангажиран и со тие проекти на Комаја, па многу предавања на различни теми за јога, за медитација, па потоа имав и своје како јога студио со едно 30-40 луѓе колку беа. Па потоа заминавме за Германија, па и таму исто почна со јога студио и така натаму, меѓутоа по некое време чувствував, како да кажам, како некој јогиски повик дека јас треба сепак прво во мојата земја, во мојата Македонија, кај моите луѓе да правам нешто, а после ако имам сила, енергија, натаму во Германија или кај другите луѓе. Затоа што јогиски принцип исто, односно мој душевен принцип е од таму од каде што потекнува човек, таму треба и од каде што добил најмногу, таму треба да даде исто најмногу.
па понатаму, ако има нели можности, да дава и понатаму. И затоа сега малце ми е тоа и напорно, меѓутоа решив од таму да дадам нешто овде и затоа почнам со овие книги и на овој начин и преку оваа форма да понудам нешто што мене ми е дадено исто. Да. Уште само кратко, тоа е повисок принцип, она што ни е дадено, не ни е дадено да го земам за себе и да бидам среќен, тоа е себичност, да го земам за себе, да бидам среќен и да го дадам понатаму за другите да бидат исто. Тие што ќе реагираат на тоа. Господелите. Да. Па кога се дели, нели сето тоа се мултиплицира, се зголемува. Јас сум среќен некаде во планина, јас сум среќен и се е во ред. Меѓутоа, јас сум среќен, помагам или да, делам понатаму, 10 луѓе се понатаму среќни. Јас од 10 луѓе исто добивам дополнителна среќа. Тоа се шири. Да. Убави мисли. Убави мисли, така некако. И ова попладна, верувам, на гледачите ќе им го разубавиме така со убави визии, нели? Јас се надевам. И причина затоа што последните години се многу тешки. Ајде да не кажам Македонија, можеби. Ние сме навикнати. Да, за нас е нормално, ајма и на во светски рамки и последните години исто и кај нас. Јас се трудам кога доаѓам овде да не ги гледам, да не давам енергија и фокус на негативните работи затоа што се имаме негативни работи и луѓето плюс дополнително зборуваат за негативни работи. И тоа се се зголемува. Се обидам да ги гледам позитивните, затоа што има уште има многу убавини во овие луѓе овде, кај нас во Македонија практично, и да се фокусирам на тоа и да го хранам тоа. И колку темнината повеќе е присутна на различни начини, темнината тоа значи критицизам, негативност, манипулации и сето тоа, мислам, од политика, па економија и така натаму, и така натаму, толку повеќе е потребата да се зборува и да се дели светлината практично и задача. Задача како одговорност е. Ако е нешто негативно, и јас сега ако кажам како пет паметни глави пред мене што кажаа дека тоа е негативно, и јас ако кажам како шеста паметна глава, имаме само шестоплицирано негативно. Ако ја кажам, добро, така е, меѓутоа, ајде да се обидеме ова и ова да го правиме, е тоа е веќе нешто покористо, конструктивно. Да, јас се обидувам тоа да го направам колку што може. Да зборуваме убаво, да пробаме да зборуваме позитивно, да си дадеме комплименти на други. Да. Да не бидеме негативни постојано некако. Така. Си дадеме комплименти, да се поддржиме, затоа што кога зборуваме, ние, тоа е една магија, да кажам, ајде, йогиска. Кога јас зборувам за нешто негативно, све што правам во тој момент е да ја будам негативна енергија во мене. И јас ќе го искритикувам другиот, меѓутоа, из мене помина таа негативност и во мене останува таа негативност. Разочараност, огорченост и така натаму. Другиот ќе добија мојата порција негативна енергија, меѓутоа таа негативна енергија прво мене ќе ме оштети, па потоа ќе отиде другиот да го оштети. Имаме двајца оштетени. А ако зборам јас позитивно ке тој другиот, моментот кога зборувам, кога ви кажувам, нели, Марија, вие сте ваква, такви, или ме радува вашата работа, професионалност вашата, ја повикувам, односно развижувам кај мене позитивни енергии. Исто и кај вас. Вие исто се храните и кај вас се будат тие позитивни енергии. И тоа се шири позитивна енергија. Спојни со реалноста. Ја не велам некои фантазии да си правиме комплименти. Не, она што е позитивно да се подржи. Она што е негативно, може да кажеме кратко, за да се измени и одиме понатаму на позитивното. Вие, Росано, постојано и во вашите книги и во вашите предавања зборувате за себе реализација и колку таа е важна. Да. Па дали кога сме сами реализирани, може би ќе бидаме со некој позитивно чувство и кон најблиските? Сигурно. По смисла нема да сме негативни, со негативни чувства. Сигурно, да. И еве малку да подобјасна малку да биде поблиску себе реализација, така ја доживам. Не сме дојдени овде само за да јадеме, пиеме, направиме деца и пензионираме, да се пензионираме и да заминеме, нели да починеме, него нешто повеќе да направиме од нашите животи, да го направиме нашиот живот поубав, да се направиме ние подобри од она што би биле ако не работиме на себе. Тоа значи да водиме малку повеќе сметка за нашето тело, за нашите емоции, за нашите мисли. Тоа значи да се подобруваме и подобруваме. Себе реализацијата нема крај. Не може да се каже, јас сега се себе реализирав и толку е. Сега ќе уживаме. Тоа е процес кој што трае со инкарнации. Човек кој ќе спознае својата права природа, ајде на малце, да кажем, интимна, приказна тука е да моје доживување, јас се доживувам како дел од овој, како што рековме, божествен космос. Значи, тајните на космосот се тајни во мене исто.
Не мора да одам некаде да патувам далеко да изучувам астрономија, доволно е да се изучам сами од себе си. Кога ќе се спознам, не само теорија да читам, туку кога ќе медитирам, кога ќе навлезам во себе, чувствувам, односно да живам еден бескрај со многу потенцијал. Еден извор кој што е непресушен на сите убави работи. Кога ќе се прикачам на тој извор и кога секојдневно или пак од време на време можам да црпам од тој извор, човек не може да биде тажен, затоа што природата нема тага, во природата нема депресија, во природата нема суицидни намери, природата буи и расте понатаму и понатаму. Така и нашата убавина, нашата среќа, нашето блаженство треба да помогнеме само да расте, расте понатаму. Луѓето го чувствуваат, по некој време тоа го чувствуваат околу нас. И сами приоѓаат затоа што и ние сите бараме да бидеме среќни, само на погрешни начини. Многу силно кажано дека треба ете среќата да пробаме да најдеме во нас самите. Да. За да стигнеме до таа себе реализација. Да. Среќа од надвор може да си подпомогнеме, меѓутоа мора да бидеме многу свесни во секој момент дека тоа е нестабилна среќа, дека тоа првата и основна среќа е во нас, затоа што ни е дадена, а понатаму ако дојде нешто добро дојдено, ако не, ние сме си веќе среќни, само доволни, да кажам. И тогаш може да помогнем и на другите луѓе. Тоа е христијанска исто голема, тоа е йогиска филозофија, меѓутоа и христијанска. Љуби се себе, љуби го другиот како себе самиот. Значи ние прво треба се љубиме себе самите. Да. Што значи тоа? Тоа не значи нарцисуизам, егоизам, тоа значи нашата вистинска природа. А вие... таа е љубов. Апсолутно, да. Да, така. Вие сте имале и пилот проект за воведување на сексуално образование во училиштата. Точно. Колку е всушност битно да се воведе овој предмет, само оваа тема, сексуално образование во нашите училишта? Многу. Јас мислам многу. Е, сега, не следам доволно, може би нешто и ќе сгрешам. Некои наслови, некои обиди сега има за сексуална едукација, образование. Ако е тоа вистина што сум го прочитал, тогаш, па, тоа е малце сумнително. Дека, например, не е значајно на 4-5 години, 6-7-8 децата да ги оптоваруваме со сексуални образовања, прашање и така натаму. Тоа е природен процес. Или да се вратам, нашиот проект тогаш беше сексуална едукација, љубовна еротска и сексуална едукација од прва, втора, трета и четврта година средна школа со одредени теми. Значи, за таа возраст, не подоле. И ние бевме во неколку училишта тогаш, имавме секогаш прво кај директорот одевме, представувавме кај педагозите одевме и на нашите предавања беа присутни професори, односно лица од училиштата, затоа што е тоа многу сензибилно, чувствителна тема. Често ни кажуваа педагозите сами колку имаат младите луѓе проблеми во сексуалноста и нема кој да им помогне. Прва, втора година, несакани бремености. Неодговорно е да молчим и да не помагаме кога младите луѓе имаат проблем. Значи, треба да направиме напор, да кажеме тоа од наше искуство, што знаеме, како знаеме, се разбира стручни луѓе, за да не се прават некои грешки, односно да се избегнат некои грешки и некои страдања. А тоа се некако најкритични години каде што треба постојано да се разговара, да, за тие теми. Значи, јас сум апсолутно за сексуално образование. Љубов, неродско би рекол, бидејќи сексуалното образование е само еден сегмент. На младите луѓе им е многу поважно што се случува со душата, со духот. Ке се влюбат на прва година, втора година, хормоните работат. Све е тука, природата е веќе интензивно тука. Како да се направи таа врска, што е важно, љубомора, доверба, како да се гради. Тоа се зрели луѓе веќе што влегуваат во такви машко-женски односи. И би останал, односно би одел на тие по, да кажам, посигурни варианти, без експерименти, бидејќи има некои влијанија од Западот кои што се малце сумнителни, кои што се малце, јас исто би ги анализирал доста прецизно по некои прашања. Затоа што младите луѓе од 15, 16, 17, да не кажам и порано, они веќе се интересираат за сексот, они веќе одат по интернет, све им е достапно, тогаш подобро некој да застане пред нив и да каже, еве, ова и ова. Да. Отколку да го тргаме, нели да го скриваме погледот, да викаме, ќе научат они сами. Тоа не е баш много коректно. Како и во сите области, практично. Да, и таа тема треба да третираме како и секоја друга област и да се зборува за тоа. Затоа што е нормално, и самите генерации да има полесно и да имаме здрави генерации. Па нормално, ние зборуваме за исхрана, што е важно, многу важен сегмент, зборуваме за фитнес, зборуваме за
не аеробик, беше порано од Джейн Фонда, не знам што е сега, нели тамо бодибилдинг, зборуваме за тие работи, а за ова не зборуваме, а сите го правиме. И тоа многу ни значи. Се растурат бракови, се растурат фирми, држави, Бил Клинтон и така Војни, натаму. Војни и така натаму порано. Да, а за ова кјутиме. Мислам, тоа е лицемерие, непотребно, сите страдаме тоа. Не е срамота да се зборуват, треба да научиме. Токму така. Или луѓето викат, па научиме спонтано. Па еве, види, гледаме колку учиме спонтано. Да, токму така, треба... И јас сум, ако ете моје лично некој скромно мислење, сум за воведување на отприлика таков предмет, кога сепак стручни лица би одредиле до која мера точно, и што би точно, било да. За одредена возраст, но сепак, или пак на секој кој сака да му се понуди помош во врска со тие прашања, да може да има каде да се обрати. А точно, беше предлогот факултативно да биде, значи доброволно, не мора да ми се наметно, тие што имат интерес, нека дојдат со согласност на родителите исто така, затоа што проблемот е малце родителите, односно ние да кажам родителите, не сме доволно љубовно, еротски и сексуално едуцирани по некои прашања, па така и нашите деца исто ќе останат. И мислам дека многу деца со родителите не зборуваат за тие теми и дознават од некои други места, каде што може би не се баш правилни или релевантни. Правилните извори или правилните информации, да. Само да напоменам да не звучи тоа погрешно, се не ми е јасно баш како звучи. Тоа не значи дека треба да седнем и некој сега да ни збори за сексуалноста. Тоа е една заедничка интеракција, затоа што ние сите имаме искуства и сите имаме одредени знаења. Меѓутоа треба да видиме, да отвориме карти или како се вика тоа, отворен разговор и да видиме до кај сме, што сме и што е подршка, што е корисно, што не е. Да. Росано, вие заминувате за Германија. За половина час тргнуваме со автомобил. Благодарам што пред пат успеавте да стигнете во неделен микс. Заминувате за Германија и сега таму продолжувате со вашите йога часови, така? Сега моментално не сум, сега се посветив на ова и некои професионални обврски, затоа што ја работам и во германскиот Црвен крст, хуманитарно со бегалци, тоа го работев и едно време овде. И тоа е како и дел, една друга форма на йога, и затоа и малце ми е тешко и йога часови да давам тамо, меѓутоа овде сум фокусиран и тоа ми е доволно, затоа што повеќе спој чувствам со ова поднеби овде. Баш убаво, и нам ни е драго што ќе можете да ни пренесете вакви духовни чувства и во Македонија. И вие подготвувате во најава се две нови книги? Две нови книги, точно. Две нови, 80-90% се готови. Едната е малку обштествено-политички, така и сега се мислам дали воопшто додам со таа книга. Корона пандемијата исто тоа беше големо, светско, на светско ниво некое доживување со многу сегменти, многу фрагменти. Во Нејзе имам една анализа тамо и едната е лични приказни, интимни во смисла на различни теми, таа сигурно ќе оди. Отприлика кога да ги очекуваме? Па некаде на пролет, иако се они готови, само да не биде премногу сега натрупано, некаде да има простор, да. Да ги прочитаат гледачите сега овие да прво, прочитаат, па потоа... Па после да се испрашаме, да видиме што да, точно. Повторно, повторно, ќе ни дадете потоа во неделен микс, па... ќе поразговараме за задоволство, со задоволство, а таму понатаму пак петата да кажеме, тоа ќе бидат најнови доживувања, односно најактуелни спиритуални доживувања. Одлично, ќе ги прочитаме и тие. И јас ви благодарам за овие различни теми кои што ги офативме во овој разговор. Да. И ќе ви се заблагодарам, ќе ви посакам добар пат. Благодарам многу. И ќе ве чекаме повторно тука. Со задоволство ќе дојдам, благодарам на поканата уште еднаш да кажам и понатаму и да ќе се гледам, јас секогаш радо би дошол гости. Ви благодарам многу. Почитувани гледачи, тоа беше разговорот со Росано Чолаков и сега ќе продолжиме со други теми. Веднаш би го најавила Сашо Димовски, директор на Велешкиот театар. Со него имаме доста за што да зборуваме, за тоа како функционира театарот, за новите премиери кои што се случија во театарот и многу друго. Останете со неделен микс. Денеска разговарам со Сашо Димовски, директор на Народниот театар Јордан Хаджи Константинов Джинот. Сашо Димовски, добре дојде во неделен микс. Добре, најдо. Драго ми е да видам овде кај во ваше друштво.
Благодарам, мене ми е навистина задоволство. Како сте, Сашо? Многу сте ангажиран периодов. Да, напорен период, малку со многу оверски, меѓутоа природата на професијата го подразбира тоа, особено кога човек се поставува себе си и својата работа како приоритет во собствениот живот, за другите нешта не останува многу простор и време. Сепак работате задоволство. Се разбира. Ја имам таа привилегија на кој што го работам, на која е моја професија да биде моја љубов, а состојане големо задоволство кое може да ми се случи. И тоа е некако рецептот за успех, претпоставувам. Ставам дека не ни постои друг рецепт. Кога човек знае што сака, знае како да го направи тоа што го сака и само го оди патот кој го избира. И овој предлетен период, да кажам, ви е многу активен во вашиот театар. Имено, неодамна се случи промоција на театарот Танц. Минатата недела се случи премиерата на Елегија во Пец Дива. Тоа е танц базиран по мотиви од избрана поезија од Радован Павловски, Петре Мандреевски, Михаил Ренджов, Ацо Шопов и Никола Маджиров. Кој учествуваше во креирањето и кои се вашите првични постпремиерски печатаци? Така, на 13 јануари, на 13 јуни во рамки на годинешното издание на меѓународната поетска манифестација Рацинови средби беше одржана премиерата на представата Елегија во Пец Дива. Станува збор за специфична сценска синтеза која во себе ги обединува танцот и театарот во форматот на танц-театарот како засебен пробив во позрамските театарски форми, а станува збор за авторски проект на Филип Петковски. Негова е режијата, кореографијата и осмислувањето на сценскиот простор, изборот на музиката, како и концептот за костимографијата, а додека во представата учествуваат актерите Васил Зафирчев, Симона Димковска, Наталија Теодосиева и Адриана Данчевска. Станува збор за представа која поаѓа од насловените поетски топуси кои вие предмаку ги споменавте и кои се артикулирани на сцената на еден нестандарден, неспецифичен начин кој вообичаено се врзува за поезијата. Значи, сета она лиричност која во себе овие стихови избрани за потребите на оваа продукција ги содржат, се артикулираат преку говорот на телото во криза и си целата таа специфична азбука која произлегува од самото тело која создава таа криза на сцена. Тој е еден, да кажам, поинаков тип на уметност и како беше прифатен од страна публиката? Тоа танц театарот на нашите простори веќе не е за среќа новост. Ги имаме неколку знаменити продукции кои се правени во овој жанр и кои ставиле свој сериозен печат во историјата и развојот на македонскиот театар како таков, меѓутоа важно е секогаш на публиката да ѝ понудиме нешто ново. А публиката ѝ останува на крајот од денот на публиката колку тоа ново ќе го прифати, ќе го конзумира или па нема да го прифати како свое. А наше да работиме да изнаоѓаме нови начини, а со тоа и да ја градиме и воспитуваме публиката на нови жанрови во театарот. Ние како публика тоа сакаме да го видиме, сакаме да видиме нешто ново, а благодарни сме што виете тоа ни го овозможувате. Вие како театар имате многу активности. Може би сте еден од најактивните театри во нашата земја. И тоа е навистина прекрасно. Еве, пред некој ден гостуваше и копродукцијата на Српско народно позориште од Белград и исто така Народно позориште од Сомбор. Какви беа печатоците за представата Тартиф вие? Станува збор за активност која произлегува од меѓународниот протокол наши денови. Велишкиот театар неодамна е дел од овој протокол, чиј основувач се Белградско драмско позориште од Белград, Српско народно позориште од Нови Сад и Новосадскиот театар Мачарскиот Увидеги Шинас. На моје големо задоволство, влезот на Велешкиот театар во оваа мрежа овозможува специфична комуникација помеѓу сите овие театри. Како прва активност, како што кажавте, беше гостувањето на представата Тартиф, едно неверојатно свежо и современо читање на Молиеровата комедија во режисерскиот ракопис на пренано заминатиот Игор Вукторовица. Имавме прилика да видиме исклучителна представа која сето она која оваа Молиерова комедија го носи во својот оригинален текст е контекстуализирано, донесено сега и овде ка пред нас, изворува со јазикот на нашето време и простор. А кога еден ваков текст ке се прочита на ваков начин, во кој комичното станува, ја надминува рамката на комедијата и станува оди всушност почнува да плива во рамките на трагичното или на трагедијата, а ова особена сценска синтеза ни донесе неверојатно свеж поглед на нашето секојдневие, бидејќи сите проблеми со кои Молиер се занимава во својата комедија се и повеќе од актуелни сега и овде кај нас.
И добро е што ете некако како да се враќаме на оние класици, би рекла. Па добро, или, класиката, сметам дека тие наслови кои ги детерминираме во рамката класици нема никогаш да излезат од мода или да се износат, бидејќи нивната можност за контекстуализација, односно нивниот потенцијал за секогаш нови и свежи читање кодиран во таа безвременост која класичното само по себе ја носи, ја создава и ја подразбира. Токму така, темите се се уште актуелни и сега. Како не, мислам дека без разлика на време, просторот, тие теми кои се конкретно, еве, например, Тартиф на Молиер, темите кои во себе ги содржи, ќе бидат актуелни сигурно и за 100 години од денес, како што биле пред 2 века и повеќе од актуелни, кога се напишани за прв пат. Сашо, Народниот театар Јохан Кажи Коцантинов, Джинот, како што спомнавме, навистина е многу активен во однос на представите, но исто така имате и многу други активности. Можеме ли да споменаме делот? Како не, покри тоа, она кое што е редовен репертуар и редовна работа на нашиот театар, в нашиот театар има редовно гостување од други театри кои што се вои надвор од нашата држава, како и создавање простор за сето она која е алтернативна сцена, представи кои немаат свој куќи, односно кои немаат свои сценски домови да се вдомат, односно да им се даде некаков простор за тие представи кои припаѓаат, како што кажав, на алтернативната сцена, да ја најдат својата публика во институцијата и во националната сцена. Тоа е многу убаво што се дава шанса на секого да има свој простор да се изрази. Така е. Просторот не е наш приватен. Националните театри се општо добро на државата и мораме да ги користиме нивните потенцијали и капацитети токму во оваа насока, да ги дадеме на располагање на луѓето, односно на уметниците кои имаат што да кажат, а немаат каде да го направат. Да. И велишката публика би возвраќа се убава. Најдобрата работа во врска со Велешкиот театар несомнено е неговата публика, бидејќи традицијата за одење во театар и за гледање театар како социјална активност во Велес е многу развиена и е навистина на многу високо ниво. Ние никогаш немаме проблем со тоа да немаме публика за представите, дури напротив, секогаш се бараат карти повеќе за представите и тоа повторно ќе кажам потекнува од таа свесност на самата публика за важноста на театарот како дел од социјалната активност. И верувам дека осем велишани и од регионот сте многу посетени. Како не само од регионот, туку од цела држава. Неодамнешното гостување на Тартиф на СНП беше токму пример за тоа кога имавме луѓе од сите, буквално од сите градови на државата како дел од публиката. И Велишкиот театар е навистина модерен театар. Да. Неодамна имав можност да бидам таму, одлично изгледа. Е сега во однос на функција претпоставувам и функционален. Да, тоа е неверојатно функционален објект, минималистичен сам по себе. Зборувам во смисла на тоа како е изграден и во смисла на кои се потребите за тој да биде одржуван и таа современост, односно модерност, да биде во полна функција. Театарот располага, како што знаете, со две сцени, голема и мала сцена, и голема сцена која е една со исклучителни технички перформанси и можности на кои може да се создаваат навистина продукција од европски мащаб. Димовски, колку е важно да се прави едукација на публиката за театар, театарска едукација? И повеќе од важна, бидејќи публиката која доаѓа во театар, покрај тоа што го има задоволството на представата, театарот со себе носи една сериозна едукативна компонента. И притокму преку изведбите на представите и разговорите кои се поврзуваат со представите, нашата цел и задача е да ја едуцираме публиката, меѓутоа од еден сосем поинаков ракурс, тоа да биде секогаш ненаметливо и тоа да биде ставено во нестандардна рамка на едукација, туку да биде со поинаков тип непосредно искуство. А што вас лично посебно ве фасцинира кај театарот? Театарот е уметност на мигот и кога мигот поминува, театарот престанува да постои. Токму таа неможност тој да биде врамен, односно да се случи само во време, просто сега и овде, пред нашите очи, неговата најголема моќ и специфика. И токму тоа е мојата фасцинација со театарот како мига. Полека завршуваме сезоната. Тоа е индивидуално, секој театар за себе тоа го кажува. Велешкиот театар нема да ја заврши сезоната се уште до август месец, кога веќе одиме на колективен годишен одмор. Моментално сме во подготовки за представата Инферно според пеколото Данте Алигиери во режија на Дејан Пројковски, една
исклучителна продукција во која зема учество, речиси целиот ансамбл на нашиот театар, заедно со голем број на дворишни соработници, представа од која имам лично големи очекувања и која и во која сметам дека го има потенцијалот да направи еден пресврт во состојбите на македонскиот театар генерал. А јас замислата ќе ве прашав како сте задоволни од досегашната сезона, меѓутоа тоа ќе ве прашам во река друга. Генерално задоволен сте од тоа како функционира? Како не, секогаш може повеќе и секогаш може подобро. Варешкиот театар беше затворен неколку месеци заради проблемите кои што ги имаше објектот со техничкиот прием и тоа малку не инхибираше, меѓутоа веднаш што сите правни документи беа изготвени и објектот беше безбеден за публиката, ние се вративме со полна снага во на сцената и ја продолживме својата работа најдобро што можеме. Секоја чест за тоа. Можеме ли да откриеме што може публиката да очекува во следната сезона? Имате ли некои ангажмани или? Вториот дел од полусезоната, односно септември и октомври, ќе го започнеме со реализација на Интернационалниот фестивал на античка драма Стоби, кој е дел од нашата програма за работа. Оваа година Стоби ќе биде во втората половина на септември и првата на октомври. Планирано исклучително издање на фестивалот во пресрет на 20-тото јубилејно кој ни доаѓа следната година, нова 19-то, имаме 7 продукции интернационални кои навистина имаат што да кажат на античките теми, односно 7 многу свежи прочити на античкото драмско наследство. И верувам дека публиката ќе биде и повеќе задоволна со ова издание на фестивал. Вашата вредна работа ја чувствува и публиката, верувам дека е така. Вие сте покрај што моментално имате функција на директор на Народниот театар Јордан Хаджи Константинов Джинот, исто така сте драматург, писател, докторат сте по драмски уметности, навистина творите, вашето творештво е навистина богато, еве само еден дел ќе прочитам дека имате навистина богат авторски опус на голем број наслови изразени во прозни книги, драмско и балетско авторство, раскази, радио и ТВ продукции, театролошки есеи и научни истражувања, Дневникот на хулиганот, Алма Малер, Петото годишно време кое е Рома награден со Рацинова признание, Ана Комнена, Федра, Црвената соба и многу други. Би можеле да извоите која форма на изразување ви е вам најблиска или да не речемо милена? Па, она која е во мојата органика, тоа секако е интересот за текстот, односно кои се потенцијалите на текстот кој е наменет за изведба, без разлика на тоа дали станува збор за драмски текст, без разлика на тоа дали станува збор за балетско либрето и така натаму, мојот примарен интерес, мојот фокус секогаш е текстот и неговите потенцијали за сцена. Сето друго е се некакви икебани кои се поврзуваат со мојата работа во театар. А сакате да испробувате секогаш и нови, предпоставувам. Се разбирам. А мене ми е најинтересно тоа кокетирање со жанровите. Јас најмногу се наоѓам себе си во хибридните жанрови, без разлика на тоа дали станува збор за хибрид во книжевна смисла или во чисто изведувачка смисла, онаму каде што лабораторискиот пристап кон материјалот е примарен, таму јас секогаш го наоѓам своите интерес. Ретко се случува македонски драмски текстови да бидат поставувани на театри надвор од нашата земја. Вие сте еден од редките која имаше, да кажам, таа чест. Имено во театарот во Мелбурн, Ла Мама, беше подставен вашиот текст за Алма Малер. Што значише за вас поставувањето на вашиот драмски текст? Реализирањето на продукцијата Алма Малерна во Ла Мама во Мелбурн е една од многуте кои се случили надвор од нашата држава. А конкретно станува збор за проект на Дона Димовски Кантаровски која го понуди овој проект во делот кој се вика експерименти во програмата на Ла Мама, меѓутоа се случи на несреќна околност што самиот театар изгоре додека беше подготовката во тек. И тоа е навистина се запре целата продукција и сега кога веќе театарот е обновен, продукцијата ќе продолжи, тоа ќе се случи за брзо. Значи ќе биде поставена. Да. Одлично. Сепак со нетрпение очекуваме да видиме како во друга културолошка средина се поставува еден текст на, нели, еден наш сограѓанин, тоа е навистина голем успех.
Како не? А, успехот е пред се личен и тоа доаѓа од задоволството. Тоа нема врска никаква со ништо друго, освен со личното задоволство кое авторот го има пред се задоволството да работи со разноруни екипи од различни културолошки средини. Тоа ми се случило неколку пати, тоа се навистина богати искуства кои лично, но и професионално прават на човека задоволство и растење на самиот дух преку овие нови искуства и средби со луѓе од различни културолошки средини. Апсолутно е така. Вие го исто така бевте активен изминатиот период, го напишавте и либретото за балетската представа Госпогиците од Авиньон. Тоа текстот веќе напишан во 2018 година, ми се чини, меѓутоа сега како балетска. Текстот е напишан во 2016 година, истата година е откупен на конкурс од Министерството за култура за најкако еден од текстовите кои се врзуваат за современата најдобра македонска драма. А после тоа истата година е преизведен во Македонскиот народен театар на малата сцена, а годинава имаше свое читање во балетска форма на големата сцена на македонската опера и балет. А за мен едно, работата во балет за мен секогаш е едно посебно искуство, бидејќи балетската драматургија или пишувањето за балет многу се разликува од пишувањето за театар и секогаш имам таа можност, особено кога работам со соработници, како што ме всеки да работам во оваа последна продукција на Националната опера и балет, да создадеме автентично уметничко дело во кое заедно ги артикулираме собствените уметнички, но и човечки ставови за она која нас не интересира во уметност. И беше навистина убаво прифатено од публиката таа балетска представа. Представата им беше навистина успех и се уште има успех. Редовно се игра на репертуарот на македонската опера и балет. Имаше едно гостување во Центарот за култура во Битола и забрзо патува во Софија на меѓународниот фестивал на музикалниот театар кој се одржува секоја година во Софија. Навистина е репрезентативен фестивал и ми е исклучително драго што представата е селектирана во официјалната селекција. Во една прилика изјавивте, дали мислата ќе се запише на хартија или ќе се форматира како сценски знак, е прашање на моментален избор, личен избор, избор на авторскиот тим зад представата, на театарската сцена, канализирање на креативниот набој, оприказнување. Занимавањето со приказни и со нивните потенцијали е една од можностите за бесконечност. Какви приказни ве фасцинираат моментално, односно периодов? Можеме ли нешто ново да очекуваме, некој ново дело од вас во скоро време? Па се надевам дека наскоро ќе имам нова публикација, бидејќи од 2019 тоа не се случило, а е време да се случи. Мене секогаш ме фасцинираат приказни кои се автентични, ако секоја приказна во себе носи оригиналност. Начинот на кој таа оригиналност, без разлика дали е субтилен или директен, се артикулира во текстот е она која ме возбуди. Значи, оригиналноста на таа приказна и суштината која таа ја носи со себе. Односно, начинот на кој некој некаков живот или состав од собитија може да биде предмет на уметнички интерес и промисл. Колку можеме да кажеме, Димонски, дека во јавниот простор вистински се представуваме, вистинито? Сега постои социјални мрежи, ете и медиуми. Можеме ли да вистински да се представиме себе си пред другите, пред јавноста, според вас? Па доколку имаме потреба од тоа, да. Тоа не знам што точно значи вистинското представување на себе си. За мене вистината е една и таа е неделива. И не можам да зборувам за тоа во колкава количина вистината е вистина или не е вистина. А човек избира да го живее својот живот онака како што смета дека е најдобро за него. И во таа смисла, личната вистина е оската на секој еден интимен личен свет. А така што сметам дека живеењето вистина, што и да значи таа формулација, е само еден начин на кој човек може да стане поблизок, вистински близок со себе и со светот во кој избрал да живее, со окружувањето во кој избрал да живее, со луѓето кои избрал да го дели собствениот живот, бидејќи доколку таа вистина која ја носиме во себе не биде поделена, а со тоа и да порасне на ента степен, таа се обесмислува само по себе.
Да, и како што кажавте, безсмислено станува самото живење, доколку ние сме сами пред себе, ако ништо друго искрени. Автентични пред се, сметам дека автентичната екзистенција е она кон која треба да стреми секој човек. Што е човек поавтентичен во светот во кој што живе, односно пред себе и со себе, пред се, а потоа и со светот во и со кој живе, сметам дека завршил голема работа. А во денешно време повторно ќе спомнам социјалните мрежи, баш читам колку ете луѓето се изложиле, колку сме се изложиле, колку сме станале завидливи. И во разговор со пријатели како никој негативност не додаѓа на површина. Каде е она позитивното? Можеме ли да го вратиме позитивното во ова време во кое што живееме? Сметам дека тоа е личен избор. Ако човек избере да ја гледа црната дупка, ќе падне во неа, црната дупка ќе го изеде. Меѓутоа, доколку избере да го гледа сонцето, тогаш сонцето ќе го огре. Сметам дека треба да бидеме малку поначисто со некои работи кои ги детерминираме како лошо или добро, бидејќи луѓето најчесто тргнуваат од личниот интерес и ја забораваат, според мене, најважната работа на светот, а тоа е колективното добро. Доколку се стремиме кон колективното добро и малку таа себичност ја потиснеме во себе, се сметам дека ќе бидеме многу поспособни да направиме исчекор напред. А се додека не водат други мотиви, ќе останеме до вокал до колена и ништо нема да направи. Да, едноставно, ние живееме сами. Се разбирам. И тоа треба да го имаме на ум. Секогаш. И ова модерно време некако да не потикне да подобри луѓе да бидаме, едни со други да си помагаме. Како што кажавте, да немаме и такви негативности во смисла дека се е лошо или едни со други да сме непријатели. Па не е се лошо. Ако човек избере да ги гледа работите дека е се лошо, тогаш ништо добро нема да му се случи. Ние сме нашите мисли пред се, да. Нашите чувства. Нашето битие е изградено нашиот однос кон самите себе. Ако го полниме со негативни мисли, чувства, со негативни информации, тогаш ништо позитивно и нема да ни се случи. Меѓутоа, доколку избереме тој позитивен ракурс, тогаш верувам дека и позитивните работи ќе почнат да не се случуваат. И од толку негативни информации би рекла, што сме преплавени со многу негативни информации, културата како да е лекот? Културата е секогаш лекот. Културата секогаш е лекот за сето она кое што воинно општество се чини како болно, како некаква рана. Културата го има тоа свойство да ги лечи со обштествените рани. Меѓутоа е многу важно како тој лек ќе се стави врз раната и каде се наоѓа раната. Доколку раната е смртоносна, тогаш веќе не можеме да зборуваме за лекот. Според тоа што ми го кажувате, ми делувате на оптимист. Па би ме прашала, верувате ли дека ќе биде подобро во светот сите овие случувања што се околу нас или сте поскептичен? А мислам дека светот во овој миг генерално страда од недостаток на разум, од недостаток на чиста мисла, од недостаток на вистински порив, од недостаток на занимавање со прогрес. Меѓутоа, кога велам прогрес, мислам прогрес во смисла на духовното битие, не во смисла на технолошкиот напредок и други напредоци, ако се тоа воопшто напредоци кои ни се случуваат како цивилизација. Јас сум непоправлив оптимист и таков планирам да останам и понатаму во својот живот и сметам дека доколку човек тргне од собствениот оптимизам и се окружи со оптимистични луѓе меѓу себе, тогаш може да ја направи промената за која се застапува, дека ја поседува во себе. И несомнено, да, само оптимизмот, односно позитивното гледање на светот и на нештата во светот можат да не донесат поблиску до тој свет. Ако однапред ние тргнеме со негирање, со негативна мисла кон окружувањето, повторно ништо нема да направи. А сепак, Сашо, духовното е тоа кое не лечи материјал? Кое не одредува, не само кое не лечи, оно кое не го одредува нашето битие, нашата духовна вертикала. Сето останато е едно тело во кое нашиот дух битису. И доколку тој дух е задоволен со самиот себе, од начинот на кој што го живее собствениот живот, тогаш се е на своја место. Да, навистина е така и треба да се свртиме кон духовното, затоа што ете, и сите оние технолошкиот развој, да, одиме напред со тој развој, но сепак, оно духовното, луѓето, пријателите, книгите. Да, тука ние имаме навистина, не ние, никога мислам ние, не мислам на нашата држава, току мислам во еден поширок контекст. Мислам дека духовно сме заглавени некаде
во средниот век. И мислам дека после Ренесансата, навистина ништо не ни се случи кое го ко богати или го пресврте нашиот дух во смисла да станеме пред се похумани луѓе, бидејќи тоа е основната задача на секој од нас. Доколку човек не наоѓа интерес во тоа да придонесе во душата на светот, доколку не наоѓа личен порив и потреба да го промени светот во кој што живе, бидејќи тоа зборувам таа потреба и тој порив да се навистина органски, да се искрен, да се без никакви задашки или без никаква лична корист, тогаш можеме да разговараме и за начин на кој ние би го подобриле нашиот собствен живот. Да. Од оваа перспектива, зашто сонувате денес за вашиот иден пат? Како го гледате вашиот иден пат? Јас мислам дека идните патишта не се сонуваат, туку дека на нив се работи посветено и макоутрпно. Така што она кое што за себе го гледам, сум го зацртал всушност како некакво едина, секако е мој личен развој во ова кое е моје поле на професионална окупација. Саша, јас уживав во овој разговор. Јас исто така. Ви благодарам многу. Ми се чини дека ги спомнавме и следните ангажмани на Велешкиот театар. Да, до крајот на оваа година планирани се уште неколку премиери, меѓутоа за тоа ќе зборуваме кога ќе дојде време да се случат тие премиери. Апсолутно, со задоволство ќе ги проследиме. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам вам. Здраво, Мила, добре дојде во Неделен Микс и ти благодарам што си моја гостинка каде што ќе можеме да позборуваме на теми поврзани со екологијата, загадувањето и свесноста кај луѓето. Како си пред се? Здраво, Марија, ти благодарам за поканата. Многу ми е драго што сум денес тука со тебе и што сме дел од оваа ваша емисија. Супер сум и баш се радувам што имаме простор да разговараме на баш на тие теми. Ти си дел, односно председател на невладината организација Go Green, Биди Зелен. Какви активности имате? Така, некои не знаат како Go Green, некои како Биди Зелен. Тоа е Сдружение за заштита на животната средина и одржлив развој, или еколошка невладина накратко. Станува збор за организација која што веќе 12 години се занимава со едукација на младите, нивно мобилизирање и активирање да станат активни екограѓани. Свесни граѓани, свесни екограѓани кои што ќе водат кон позитивна промена на заштитата за заштита на животната средина, намалување на последиците од климатските промени и пред се да бидат пример пред другите во општеството. Вие правите многу едукации, ги едуцирате младите и браво за тоа, затоа што младите се движачка сила, нели? Какви типови на едукација имате? Да, од традиционални пристапи, како семинари и обуки, до поиновативни пракси со младите. Се што значи тоа? Еве, последно и нешто на што сме најгорди се две иновации што ги изработивме минатата година во Go Green. А тоа се велосипеди кои што произведуваат електрична енергија и мобилна станица за селекција на отпад. Е, сега што тоа значи? Овие пет велосипеди кои што произведуваат електрична енергија ги изработивме заедно со поддршка од британската амбасада тука во Скопје и организиравме кино на точак. Пуштавме еколошки филмови, нели истовремено да биде и едукативно, да биде едукативен и настанот. Меѓутоа, за да тече филмот, мора младите да ги возат велосипедите. Па до нив има мерачи со лед светло, каде што зависно колку струја генерираш, се менува бојата од црвено, па нели до зелено. Па сето тоа изгледаше интересно, знаеш, однаш возат, па не поминала минута две, е колку струја произведов сега. Има уште, знаеш. Беше интересен пример за да докажеме дека не е лесно да се произведе електричната енергија и дека многу пати залудно ја трошиме. Дури не сме ни свесни
нели, како ја трошиме што по дома, што на училиште или на работа, само бидејќи имаме пристап до нејзе. И дека треба да се освестиме дека трошењето на електричната енергија е, барем кај нас во Македонија, најголемот причинител за стакленички гасови, односно предизвикувач на климатските промени. Така што тој проект, таа едукација, тој настан беше за освестување на причините и последиците од климатските промени и да освестиме некои од нашите секојдневни навики, нели, за да ги намалиме последиците. А какви беа реакциите на младите, што кажуваш дека возеле нели точак и кога ќе престанат да возат, престанува и филмот, претпоставувам, или? Не, бидејќи се складира, се складира енергијата во една, ајде да кажеме, батерија. Инаку ќе прегори проектор и слично, меѓутоа да се случи една проекција да немаше доволно струја и да се прекина проекцијата. Се додека не се наполни одново батеријата, па да ја продолжиме. Така што се случува тоа, да, меѓутоа гледаме да имаме секогаш доволно енергија за да не дојде до прекин на емитувањето на проекцијата. Најмногу интересот и реакциите се околу, баш тука во паркот беше и првиот настан. Се околу, што знам, не се навикнати луѓето да гледат. Па што е ова? Па како функционира? Па колку струја се произведува за филмот? И сега сето тоа зависи од колку брзо се вози и дали се вози, уште поважно е рамномерно. Значи, со една иста брзина, така ми објасни, е физичар станав меѓу време, математичар, електроинженер, со проектот што го имавме, бидејќи беше голем замав и беше доста амбициозно за во рокот 3 месеци да испорачаме ваков производ што го нема. И секој чест за тоа, одлична идеја, да. И верувам дека сте допреле до младите и верувам до минувачите. И до минувачите, да, имаше доста минувачи. Во текот на денот, оно што ги привлекуваше на настанот, беше една јаглеродна коцка. Значи, тоа е коцка, 4 метри ширина, должина и висина. 4 на 4, 4, значи 4 метри кубни коцка. И таа ние велеме јаглеродна коцка. И всушност представува една осмина од еден тон јаглероден диоксид. Знаеш, малце сакавме од оние досадните тренинзи и обуки на дечки, климатските промени се лоши, имаме толку и толку јаглероден диоксид кај нас. Тоа малце во пракса да го смениме и да го визуализираме. Значи, тој момент на аха, ова значи јаглероден диоксид, ова значи една осмина и дополнително на тоа, една осмина јаглероден диоксид, на што е еднакво? На 2 недели возење со автомобил. Вау. Да, значи колку баш работи не знаеме всушност. Да, да, ама тоа е тоа што кога нешто визуелно ќе го перцепираш, ќе го видиш, ти го менува мислењето и ставот кон одредени прашања. Значи ете баш тоа на случајните минувачи им велевме 2 недели на работа ако одиш со автомобил. Значи не зборуваме за 2 недели непрекинато возење, туку за просечно движење со автомобил во рокот 2 недели, во период од 2 недели емитуваш една осмина од еден тон јаглероден диоксид. Или тоа се 50 килограми неселектирана пластика. Или тоа се 6 месеци комунален отпад. И сега, кога така визуелно ќе го видиме тоа големо чудо, коцка, што впрочем на нејзи имаше и нацртано илустрации со стрит артистката Ирина, тату артистка некој кој како ја знае, ни ги нацрта графитите, кои што беа исто така и визуелно прикажување на што се климатските промени. Од една страна имавме причините, значи имаме индустријата, согорување на фосилни горива, го имаме транспортот, авионите, како најголеми предизвикувачи на климатските промени. Потоа ги имаме последиците, како екстремни временски температури, екстремно топло, екстремно ладно, имаме поплави, имаме загадување во океаните, загуба на биодиверзитетот или изумрување на некои животински видови. И како тоа, преко една транзиција, менување на нашите навики, доаѓаме до убавата страна на секојдневието,
А тоа е еден одржлив начин на живот, на секој дневие, каде што користиме велосипед на место автомобил, кога можеме и во што повеќе, на што повеќе пати тоа да го правиме, потоа да купуваме помалку, значи да ги освестиме нашите потрошувачки навики, да не купуваме доколку немаме потреба или едноставно да се ограничиме на тоа што ни е потребно, да го чуваме, да чуваме животната средина, природата, дрвјата, бидејќи тие се живот на вистина, нели? Да, куку и, мислам, тоа е на вистина така. Да. Баш убаво кажа дека треба да сме посвесни за сите овие работи, ете, сите теми ги опфати, на кои што ние подетално и ке разговараме во текот на ова интервју. А колку сме ние, да кажам, свесни како нација за загадувањето, за заштитата на животна средина? Знаеме ли да ги цениме, ете, како што кажи ти, дрвата, зеленилото? Дали како нација, дали како свет? Ајде сега тука, локално, кај нас да зборуваме како се работите. Има прогрес, кога станува збор за... Ете, ние кога почнахме пред 12 години да работиме, да действуваме со нашите активности, може да приметиме дека сега, ете, 12 години подоцна, и те како има поголема свест. Ако ништо друго, сите сме слушнале за зборот, екологија, животна средина, климатски промени, зелено. Има некоја тенденција да тоа се развива, меѓутоа е се уште на едно основно ниво. Не многу голем дел од населението или од нас знае кои се вистинските прави примери или прави работи. Ете, како што спомнав за автомобилот. Во ред сега еколошки автомобил ќе купам. Така? Електричните, така? Електричен, да. И сега со тој електричен автомобил јас помалку загадувам. Меѓутоа, дали треба да се прашаме себе си, дали на вистина јас имам потреба од автомобил? Затоа што се го земав автомобилот како пример, меѓутоа ова може на се да се однесува, дали на било кое парче или, облека, да, или на било кој мебел дома, дали јас на вистина имам потреба од тоа? Затоа што за што и да е да се направи и да дојде на пазарот, во продавница, во салон да се најде, потребни се многу ресурси, многу енергија. Кога зборувам за ресурси, зборувам за дрвја за да се направи хартија, за нафта за да се направи пластика, бидејќи пластиката не е нафтен дериват, за разноразни суровини, руда за да направиме, нели, од железо мебел и така натаму, или од кожата, нели, со од животните доаѓа. Така да сите се тие ресурси кои што се потребни, енергија, вода за фабриката да работи, така, за да дојдеме на крај до еден производ. Значи, тоа ниво на свесност го немаме. На тоа колку влијае нашата потрошувачка. И тука многу пати се лажеме со тоа, е, ова е еколошко, и со тоа јас сум екосвесен граѓанин, не ја загадувам. На амбалажот, ако пишува еко, и тогаш мислиме дека... Така, тоа е... Дека не ја загадуваме средината. Да, на англиски тој термин е greenwashing, на македонски нема соодветен термин, меѓутоа е поврзано со brainwashing. Brainwashing доаѓа, нели, перење на мозок, некој да те излаже за одредена работа, а greenwashing ќе му дојде во слична насока дека ќе те убеди некој дека тоа нешто е еколошко. Па сега, еве, најчесто го има тоа по тетратки, по тефтери, по пенкала, еко тетратка. Зошто? Затоа што од хартија, хартијата ќе скапе и нема да ја загади животната средина. Меѓутоа, за таа хартија потребни се дрвја, така? Да. Тоа е прва лекција во одделение, во основно што ја учиме, дека хартијата се прави од дрво. А најдобар пример е кога ќе намалиме потрошувачката воопшто. Да се навратам на разговорот од пред некоја минута. Значи, дали на вистина мене ми треба таа кола? Или тоа парче облека? Или таа тетратка, значи да си ги преиспитаме потребите. Вистина, затоа што некогаш сме ставени во оној маркетинг систем на ти треба, купи го, на акција е, да. Па без пари му доаѓа вториот производ.
Уф, колко тоа не лаже. Тоа е тоа маркетички трик. Повеќе од 80% така само ги купуваме работите, воопшто не немаме потреба од нив. Тоа е и суштината на маркетингот, нели, да ти продаде. Да, за конзумеризмот, нели? Конзумеризмот, за тој да, да потрошувачката, значи, негова улога како фирма, како производител е тебе да ти продаде, за тој да направи профит. Меѓутоа, каде е тука грижата на животната средина и кое е тоа влијање што го оставаме ние со тие акции? Значи, тука јас треба да се запрашам, добро, дали на вистина ми се потребни на сега две, од кои што второто, не знам дали ќе го изедам и може да скапи и ќе го фрлам. Така? Упа, ова што спомнуваш и за храната, колку често се случува, ето не дојадена храна, не искористена, па и тоа е енергија, и тоа се ресурси, нели? Многу, многу. А ќе фрлиме храна туку така, а некош не сме свесни што и тоа значи. За храната тоа е исто многу голема тема и важна тема, ај сега од неколку аспекти. Постои еден концепт, slow food, спротивно од ана fast food. И сега тоа се темели на и основите таму се да јадеме тоа што е локално. Прво затоа што е најдобро. Знаеме каде е растено, нашиот организам е тука пораснат на тие овошја, зеленчук, тој вид на исхрана. А второ, ние со конзумирањето на локални производи ја штитиме животната средина како? Со тоа што за тоа кило јаболка не е поминат не знам колка впат. Значи не е тоа увезено од Азија, од Јужна Африка, од Америка и слично. Значи тука е. Затоа што сета таа храна произведена било каде во светот, потребни се исто така ресурси, транспорт. Ајде, прво ресурси да се запакова тоа во картон, па во пластика, секое пакување е запаковано во пластика, за да се намали надворешното влијање. Па да се испорача тоа преку разноразни нели бродови, копнен транспорт, камиони и слично, да дојде на маркетите. Че затоа треба да конзумираме локално. А другиот аспект со храната е што навистина многу се фрла. Прво тоа што премногу правиме, а не знаеме колку правиме, па останува, па сме заборавиле дека имаме во фрижидер нешто ќе купиме ново, па тоа во фрижидер така лесно ќе го фрлиме. И сега многу е греота што храната или органскиот отпад, органски отпад е оно што се може да се распадне, да се разгради и да нема штетно влијание по животната средина. Ајде, јас да те прашам нешто. Дали знаеш колку органски отпад има кај нас во комуналниот отпад? Комунален отпад е оној отпад што го фрламе во контенерите, нели што го сите нас од дома го вадиме надвор? Па точно по бројка не знам. Прилика. Органски отпад. Па ми делува многу. Многу делува, да. Делува многу, вака и во секој ден, ако земам пример, секој ден или фрламе ѓубре, контенерите се преполни. Под 50% или над 50%? Над. 60% од прилика. 60% од прилика е органски отпад. Во отпадот што го фрламе ние од дома на двор. Тука спаѓаат лушпи, од нели овошје, зеленчук сме лупеле, сме готвеле нешто, отпад од храна, за жал. Кои има дворови, тука спаѓаат листовите, гранките, косената трева и слично. Тој органски отпад, доколку успееме да го извадиме од обичниот, ајде сега се надевам, градот Скопје најави дека ќе отвори градски компостари, што е супер и е навистина за поздрав. Во Пробиштип има супер пракса, цел град Пробиштип селектира компост. Значи, компостираат органското ѓубриво име на страна и го компостираат. И после тоа, ти имаш производ од тоа, ти имаш после тоа хумус, нели, ѓубриво за почвата. Браво за Пробиштип. Мислам, да. Како ова ете не, тука не го правиме, зошто нема таква иницијатива? Еве ќе почне. Ќе започне. Веќе Мама Органа, исто социјално претпријатие кое што се занимава со органски отпад и компостирање, работи на тоа и успеа да издействуваат и градот Скопје навистина ќе постави компостари и две чекаме. Компостари чисто ја да објасниме, да. Значи се како канти за ѓубре за рециклирање? Компостара е една голема машина каде што се става целиот органски отпад внатре
И сега точно не би знаела да кажам како работи таа машина, бидејќи има и различни машини од поголеми до помали компостари и слично. Меѓутоа, она што го прави таа компостара е од органски отпад, од лушпи, храна непотребна и листија, да добиеме хумус. Аха, одлично. Хумус, одлична идеја. Да, значи тоа е храна за почвата, така, за било кој што сака да има поубава трева или поубав домат. Да одгледува, така? Браво, да. Тоа е принцип на циркуларна економија, каде што се обидуваме да ги намалиме ресурсите што ги искористуваме, значи да намалиме, да црпиме од почвата, од се околу нас, за да направиме нешто ново, туку да пробаме да го искористиме тоа што е веќе направено и произведено и тука, да не заврши во отпад, да не заврши во ѓубре, во депонија, туку да го искористиме и од него да направиме нов производ. Тоа е одлично. Тоа е брилијантно. Тоа е навистина одлична идеја. Да. И сега... и баш се радувам за оваа иницијатива. Супер е. Јас се два и чекам, зашто ми визам онака визуелно, сега се вратим и на визуелното, замислете претрупан контейнер, така? Секојдневен проблем. Е, се замисли само 60% од тоа може да не биде таму и да биде во компостара. Колку би се заштедило и пубо би изгледало? А каде е дополнително селекцијата на пластика, хартија и стакло? А тоа значи 60% е само органски отпад, а каде се другите? Да, 60%... Тоа е многу, навистина многу. Има. Ако се системот, ако се воспоставиа, оди, полеко оди. Не знам, јас сум оптимиста. Јас навистина секогаш гледам да ги гледам позитивните работи или прогресот што се случува кај нас, затоа што лесно е да се критикува, а и тој на младите им го велиме. Дај да престанеме да критикуваме. Дајте да бидеме дел од решението, а не дел од проблемот. Да, точно. Да. Мислам, во ред е да искритикуваме нешто, да бидеме свесни дека постои некој проблем, меѓутоа секоја наредна критика си ти само навлегуваш повеќе и повеќе во проблемот како дел од проблемот, а не како дел од решението. Така што, еве, имаме често пати младите ке речат, е, ама, што ако селектирам јас 5 шишиња пластични? И што тоа? Кога никој друг не селектира. Па добро, добро прашање. Да, на место прашање, бидејќи тоа е, тие се оние најчести дилеми што ги имаме, сите од нас, кои помалце, кои повеќе рециклираат, што со мојата акција? Затоа што, извини што те прекинувам, сакаме ни или да рециклираме? Еве, напроме некој сака да рециклира. Меѓутоа, каде потоа тоа оди? Дали имаме ни услови за рециклирање кај нас? Треба да направиме прво разлика помеѓу селекција и рециклирање. Значи, често пати велиме рециклирање, а мислиме на селектирање. Селектирање е оној процес што значи јас пластиката ја ставам во сад за пластика, каде што се селектира пластика, хартијата за хартија, стаклото во стакло, органското во органско, иако се уште немаме за органски отпад. Тоа е селектирање. Рециклирање е оно што потоа од тоа пластично шише ќе се направи, например, джемпер. Интересен факт, полиестерот, што обично го гледаме или ние викаме дека е синтетика. Да. Джемперов ми е синтетика, не е памучен полиестер. Епа тој полиестер доаѓа од рециклирана пластика. Полиестерско влакно, како конец, да, од пластика. Епа околу 80 на пластични шишиња се потребни за еден джемпер да се направи од интересен податок. Добро, затоа тие джемпери се малку погруби. Обично сега го фатив джемперот, меѓутоа обично добро, полиестер се да, се прават сите ранци. А, така, да, да. Јакните, шушкавите јакни, тоа е полиестер. Ага. Така што тоа е процесот на рециклирање, кога ние ќе го пластиката ќе ја стопиме, ќе ја сломелеме, па ќе се направи нов пластичен производ. И се трагично тоа е што не може тоа бесконечно да трае. Не може бесконечно да ги рециклираме. И рециклирањето има век. Од што зависи тој век? Од суровината, значи дали е пластика, дали е хартија, дали е стакло. Стаклото најмногу може да се реупотребува, железото, металот, истото. И пак јас кој имам потреба од тетрадка, ќе треба нова тетрадка, или слично. Значи, се на крај доаѓа до намалување на нашите потрошувачки навики. Значи, да намалиме од она што го користиме, да намалиме од она што трошиме. До
момент на што ми е навистина потребно. До некој минимализам, да кажам, кој што е се поактуелен. Да. Еве дури нели можеме да прочитаме и да видиме доста и модни куки се залагаат за одржлива мода. И тоа е доста исто поим кој што е актуелен. Е, кај модната индустрија има исто еден интересен податок или тренд за fast fashion, за брза мода, што е една од најголемите, поголемите загадувачи и на животната средина и предизвикувачи на климатските промени. Fast fashion или брза мода се сите овие брендови каде што може бренте, ама може да го купиме за ефтино, да. А сепак е во мода. Да. И сите се лажеме дека секоја пролет, а не, јас мора да ги имам овие нови фармерки и ова, овој вид на мајчка со кратки ракави, со долги ракави, со тука за сечено. За една сезона и тоа. За една сезона. И после што правиме со тоа? Во отпад. Ке седи во регалот и после на крај ке го фрлиме. Или ке го дадеме на некој да го носи, ама и тој нема да го носи затоа што не е во мода и ке заврши во отпад. И да, одржлива мода, многу е важно да знаеме кој парче облека или пак ќе кажам кој производ каде е направен и од кои ресурси. Дали за тоа одговорно се пристапило кон производството или не? Па најчесто оваа брза мода не верувам дека толку многу одговорно пристапува. Не, има многу и етички прекршувања таму на работниците, значи по етикетите нели пишува каде е произведено и под кои услови. За жал има доста и документарци на тие теми. Има, да. Но тоа е некоја друга тема. Така. Мислам, а сепак е поврзано со задобување. Поврзано со потрошувачката, затоа што да. Еве ќе го вратам муабетот на младите и со кои проблеми и пречки тие се среќаваат, ќе кажат ама што има врска нели едно, јас што можам јас да направам? Ја им го дам примерот со снегулката. Една снегулка, колку е нежна, колку е кревка, како може одма да се стопи ако ти падне на дланка, така? Да. Меѓутоа, кога малку повеќе ќе навее снег, еве не зборам за снежна бура, екстремот, само малку повеќе кога ќе навее снег, како што имавме изминативе недели, ќе ги видиме гранките нависнати, па дури и некоја скршена. Или живите огради исто. Да. Кога ќе ги навее снег, па, значи има сила таа снегулка, една може би не, но 2, 3, 5, 10, неколку се е веќе сила. И сега така пробам да им влијам дека да, јас сама нема да ги сменам да го сменам маркетингот или пристапот што го имаат големите потрошувачки маркети или овие компании на брза мода. Меѓутоа, ако јас на тебе ти влијам и ти на твоите другарки, и нивните другарки на нивните семејства, да само малку го смениме тоа што секој ден го правиме, веќе ќе има влијание. Всушност, од таму и целата ова тенденција на гринвошинг, кога компаниите, кога фирмите сватија дека луѓево е нема да ми го купат производот зашто тоа загадувам и затоа што е нееколошки, најдоа трик да ги измамат продавајќи им дека тоа е еколошки. И добар трик. Мислам дека сега за сега. Сега за сега. Да. Додека него... со затоа емисијата, затоа и целта ми беше малку ети во пресрет на 21 март денот на планетата Земја. Нели да малку продискутираме на тема загадување и свесноста и верувам дека ова ќе допре до нашите гледачи. Да. Ова разговор. 21 март е ден на пролета, 22 април е ден на земјата. Меѓутоа и нели се рече како ден на екологија 21. За мене секој ден е ден на планетата Земја и ден на екологија и ден на здрави навики. И искрено тоа треба да биде за сите нас. Да. Затоа што не ни треба еден ден за тој ден да излеземе и да кажуваме што да правиме. Треба секој ден тоа да го правиме. Меѓутоа се согласувам дека тие денови се добри за ете едно пошироко за ширење на таа информација и да се допри до останатите да се приклучат и да се допре до повеќе. Мила, еве постојано зборуваме за загадувањето. И тоа е навистина глобален проблем веќе, не само локален, туку и глобален. Колку е сериозна работата? Многу. Има неколку вида на загадување. Значи, загадување на почвата, загадување на водите, загадување на воздухот, загадување со бучава, загадување со светло. Овие последниве две не се толку познати, може би. И тоа загадување што значи нарушување.
Значи почвата не е чиста, туку е контаминирана, загадена. Најчесто тоа е од еве отпадот како особено дивите депони или секое едно ѓубренце фрлено во природата. Кога ќе се распадне, тие бои, тие химикали штетно влијаат врз почвата. Пластиката, некој ќе рече, е, да, ама пластиката се распаѓа за 500 години, добро е тоа. Не е добро затоа што пластиката не може да се распадне како хартијата. Хартијата, да, сосема ќе ја снема. Меѓутоа, пластиката се распаѓа до микропластика. Тоа значи многу, многу ситна пластика, ма пак е тука. И не може да исчезне. Пластиката не е најголем проблем, затоа што не може да исчезне. Дали ќе се распадне за 5 години или за 10, не може да исчезне. Затоа и забраната на пластични кеси. Еве сега нешто актуелно, кај нас што беше нели во декември месец, забранија употребата на пластични кеси. И не знам како впечаток имаш ти, ете, како председател на Go Green или директно си во тоа. Јас имам впечаток дека се навикнавме малку по малку. Не знам како впечаток имаш ти. Да. Си носиме платнени кеси, колички платнени. Да, галамата беше 3 дена, но секој чудо за 3 дена. Се галамеше, имаше негодување од граѓаните. Најмногу, зошто јас како граѓанин, како потрошувач, да плакам 15 денари? Зашто ти се загадувач? Затоа што на тебе не ти текнула да земеш торбата и купуваш пластична кеса што нема никогаш да исчезне од оваа планета. И тој мајндсет, да, тоа размислување, тој став на епа што сега јас да плаќам, мора да го разбереме дека е од гледна точка на дека ти загадуваш. Истата функција и дека не мора да ја купиш кесата од 15 динари. Дека да, можеш да платнена да одиш. И од претходно, да, и од претходно кои ни беа навиките, пластичната кеса, па сега морам да ја плаќам. Тоа што сега ќе се смени е дека ќе размислиш пред да одиш, така? Да си ја земеш платнената торба или може би ќе испазариш само толку колку што си планирал, а нема да те залажат сите овие маркетиншки трикови, па отидов само по лепи млеко, а се вратив со две кеси и три. Тоа е тоа потрошувачката што ни го прави. Толку значи, многу работи кои не ни треба. Да, јас од дома знам дека немам лепи млеко, и одам по лепи млеко, а ќе се вратам со уште две кеси. Зошто? Секогаш. Ама зошто? Најчесто. Да, тоа се и мене ми се случува некогаш на сите. Меѓутоа тоа е тоа против кое што се треба обидуваме. Треба да се бориме. Сами со себе. Да. Сами со себе. Да се убедам дека благото не треба сега, дека дојдов по лепи млеко и дека ќе преживам и без тоа, така? Апсолутно. И дека две за цена на едно... Ела, мислам, привидно само. Не е добро, само, да. Е привидно, да. Да. Најчесто. А и... што е со климатските промени? Но, никако, веќе ги чувствуваме. Тие не се од сега, од пред 10 години 20, тие биле од многу порано, нели? Од 18-19 век дури, така барем прочитав, дека не се баш од сега. Меѓутоа, што е оно што сега се случува со нив? Климатски промени како природен феномен постоело секогаш. Од секогаш, значи, од почетокот на планетата Земја, бидејќи тоа е еден природен циклус на како планетата живее. Е сега што се случува сега последниве 200 години или од почетокот на индустријската револуција. Е тоа што човекот, значи ќе кажам, испушта или предизвикува енормно големо количество на јаглероден диоксид. Јаглеродниот диоксид е стакленички газ. Стакленички газ кој што го предизвикува ефектот на стаклена градина. Ефект на стаклена градина, ајде сега да го објаснам по-просто, е како на лето, кога ќе оставиш колата на паркинг на сонце и кога ќе влезеш натре, внатре е потопло од надвор, што е? Да. И оставаш вратите отворени да се излуфтира, иако надвор е топло, во кола е потопло. Затоа што цела таа топлина е заробена во колата. Е сега, да замислиме дека колата е планетата Земја. И сета таа топлина од Сонцето што ни доаѓа, се заробува тука, на планетата. Зошто? Затоа што овие стакленички гасови не даваат на топлината да излезе. Што во принцип излегува.
Меѓутоа, поради ова енормно количество на јаглероден диоксид, метан и други стакленички гасови, се заробува таа топлина тука на планетата. Тој пораст на температурата на планетата предизвикува насекаде забрзување на климатските промени. Значи имаме климатски промени, значи се менуваат и имаме затоа сега како последици се екстремни временски услови, значи екстремни жешки лета, екстремно ладни зими, поместување на сезоните. Еве тоа го чувствуваме ние веќе, затоа што декември, јануари како да немаше зима, а сега многу поладно. Така, е сега често пати луѓето знаат да се поистоветат со една случка дека тоа се климатски промени, и до некаде може би е причината тоа, меѓутоа за да климатските промени обично се анализираат и се гледаат резултатите и последиците на малку подолг рок. Значи на 5, на 10, на 20 години се следат. Тоа што може да се следи и обично било кој ако сега на интернет искуца затоплување на планетата, ќе види дека во последниве само 30 години од светло-црвена планета сега имаме црвена планета. Затоа што е топло, стоплено и со само тоа што планетата се грее, имаме различни промени што се случуваат и тоа е веќе многу експертска и комплексна тема да се навлегува таму. Тоа што треба да го знаеме ние дека ние како луѓе сме виновни за ова екстремно, за овие екстремни промени, за ова, за овие последици со што сега ги чувствуваме, и ќе бидат за многу брзо неповратливи. Кога ќе кажам неповратливи е дека веќе нема да може ништо што да направиме тука, доколку не преземеме акција сега. Сега тоа звучи многу клише, меѓутоа е клише со причина затоа што е вистина. Како да кажам, значи мора сега човештвото на секаде, како јас, така и како моето семејство, мојот град, мојата држава, мојот континент, значи нашиот свет, да преземе акција. Па затоа има секоја година се одржуваат конференции за климатските промени, каде што таму сите влади се собираат и се договараат кои ќе бидат следните чекори. И тоа се долгорочни планови. Например, кај нас најголемите заложби се, бидејќи струјата кај нас ни доаѓа најголемиот дел од рек Битола, термоелектраната во Битола. Термоелектраната во Битола струјата прави преку согорување на јаглен. Значи, копа јаглен, сите знаеме јаглен што е, јагленот го става во печки, кога горат, се прави така струја. Кога гори тој јаглен, едно е што се емитува јаглероден диоксид, значи многу, што предизвикува за овие климатски промени, ефект на стаклена градина климатски промени, исто така имитира и многу ПМ частички, што предизвикува па загадување на воздухот, лош квалитет на воздухот. Тоа е производство на електрична енергија од фосилни, од јаглен. И сега треба да се од необновливи извори на енергија. И треба да се вратиме и да го смениме системот кон обновливи извори на енергија. Обновливи извори на енергија се искористување на сонцето, ветерот и водата, меѓутоа и тука со водата, не со мали хидроцентрали, тоа морам да го напоменам. И сега повторно, ако може да ти поставам едно прашање, чисто и гледачите да се подразмислат, дали или колку мислиш дека имаме сончеви дена во годината, значи од 365 дена, колку се сончеви? По просек. Може би околу 300. Така некако му доаѓа во просек околу 300 сончеви денови во текот на годината, а тоа значи сончеви денови од кои што сончевата енергија не е искористена. И сега што е жално. Жално е, а сме сончева земја. Знамето ние со сонце. И треба и напорите на владата и на министерството се во искористување на што повеќе сончева енергија. Мислам, сепак е тоа процес, пак ќе го кажам, они сега го планираат, меѓутоа кога ќе се случи во наредниве неколку години, да користиме повеќе сончева енергија и идеално да се префрлиме на искористување на оваа зелена енергија наместо од оваа од јагленот, за да може да ги намалиме последиците кон климатските промени, барем ние како една земја, иако мала земја,
ги придонесува. И сега пак ќе се вратам на тој момент. Ќе кажате и сега што ние како мала земја ќе направиме, а важно е за климатските промени во цел свет. Е важно. Е важно. Секој едно е важно. Секоја една снегулка да допринесува до тоа повеќето, така? Да. И ако секој од себе трне и секоја земја поединачно, ето доаѓаме до глобалното. Да, да. Мислам, така сега на некој начин сме дошле до оваа лоша ситуација, затоа што секој помалку нешто лошо правил, па сега е многу лошо. Големи последици, големи загадувања и климатските промени како најголема закана. Кои се да евидентни, како што кажа. Мила, ева вака да го привршиме разговорот, кој е пате многу интересен. Еви за мене доста работи и дознав, а верувам и гледачите. На што моментално работите во Go Green? Кои се вашите моментални активности? Сега работиме со Europe House на серија работилници со средношколци од гимназијата Алгоритам, од гимназијата Зефлиш Марко и Панчо Арсовски на три теми: аерозагадување, отпад и енергија. И токму од нив преку едни основни работилници да дојдеме до некаква акција, да ги инспирираме да во нивното школо направат промена. Значи, не подалеку. Не зборуваме за промена во светот. За промена во нивниот микросистем, во нивното оделение, во нивниот клас, пардон, средношколците и во нивното училиште. Затоа што сакаме да почнеме од практични и од реални решенија, а не да замислуваме и да сакаме нешто што ни е далеку и недостижно, па да се разочараме. Значи, да почнеме од тоа што ни е тука. Понатаму креираме една платформа дигитална, курсеви, еве сега така малку како најава ќе биде, од септември негде кога ќе се лансира. Тоа ќе биде една платформа каде што ги имаме сите овие работи за кои што ги зборуваме, дигитализирани, и секој ќе може да влезе и да ги изучува преку практични примери, преку видеа и други интерактивни содржини, за да се здобие со потребното знаење за да направи вистинска промена. Значи, не било каква промена, туку вистинска промена, зборуваме. Таа што му не е потребна. Понатаму го помагаме системот на воспоставување, например, на селекција во градот Скопје сега за сега, преку поддршка на социјалните предпријатија кои што работат со отпадот. Тука вклучително е и социјалното предпријатие Реди. Тие започнаа веќе со поставување на канти за селекција на пластика и хартија во стамбени згради, во Карпош и во аеродром. И тоа е пак еден многу добар бизнес модел, каде што од една страна им дава решение на граѓаните. Да, добро, не се сите решени и сакаат да одат до кантите за селекција на пластика и хартија подалеку од нивниот дом, еве решение кај во вашиот влез. Другото решение е што ги згрижува неформалните собирачи на отпад. Значи, оние претежно роми кои што во контейнерите бараат пластика и хартија за да можат после да ја продадат, тука се згрижени и се вработени. Со достоинствена работа, услови, плата, осигурување и така натаму. Така што со нив и со други социјални предпријатија сме во таа соработка да овозможиме што поголема селекција на отпадот кај нас. И тоа значи сега ќе може да се расшири освен во аеродром и во Карпош, ќе може и на другите места. Да, мислам дека тековно можат сите згради да се пријавуваат од општина Карпош и општина Аеродром, а наскоро ќе почнат и во Кисела вода, Центар и другите општини полека да се шират. Каде ќе може да се пријават сите оние кои што сакаат во нивните влезови, во нивните зградите? Така, имаат на веб страната Реди рециклажа податоци каде што ги упатуваат за каде да ја пријават нивната зграда. Потоа има процес кој што треба, нели? И зградата да исполнува некои услови и станарите да се согласни, кантите да се стават кај нив и така натаму. И, например, тоа беше, оваа соработка со Реди е резултат на предходно еден пилот проект ние што го имавме исто во 50 згради, чисто да видиме како ќе функционира тоа. И супер функционираш. Еве и сега Реди тоа што го кажуваат е дека луѓето селектира. Значи сакаат, има желба. Значи сакаат, да, има пропусти, шишето не е згмечено,
или фрлиле измрсена хартија, треба, не треба измрсена хартија, треба чиста хартијата само да биде, бидејќи она мрсната не може да се рециклира. Меѓутоа сакаат. И сега добро, ќе им помогнеме, ќе им научиме, ќе им кажеме, изми го јогуртот пред да го фрлиш шишето од јогуртот, затоа што иначе ќе истече и така натаму. Тие се тие некои мали финеси што работиме на едукација на граѓаните. Битно сме тргнале од некоја поидовна точка. И сакаат, и се собираат количини, и тоа функционира. И тоа е супер, и тоа е за поздрав. Ја пак ја кажам, оптимиста сум, ги гледам убавите работи што функционира. Да, не е се така мрачно. Не. Можем уште да ги поправиме работите, само треба да действуваме, нели? Да не критикуваме, туку секој да тргне од себе. Так. И да почнеме да ги превземаме работите. Имаме уште многу теми. Има. Има, да. Јас мислам секоја чест и до вашиот медиум што ги отвора овие теми, бидејќи сметам дека треба да се дел и од вести, и од неделни, и од дневни емисии. Мислам што повеќе зборуваме за тоа, толку побрзо ќе ни се развие свеста и нема да ни биде непознато едноставно. И кога ти е веќе нешто познато, полесно ти е да го прифатиш и полесно ти е да ги смениш и тие навики и да бидеш по-еколошки одговорен граѓан. Така. Ти посакувам многу успех и тебе и генерално на Go Green и посакувам да бидеме сите ние посвесни за нашето обкружување и ете, за животната средина. Ти благодарам што беше моја гостинка. Благодарам на поканата и се гледаме наредна прилика. Нашиот најреномиран или еден од најреномираните фестивали Охридско лето ќе се случи годинава по 62 пат. На 12 јули е отварањето, а сите детали околу тоа што не очекува оваа година ги имаме од Наташа Попович, која е директорка на овој фестивал. Едно од нашите најпрестижни, ако не и најпрестижниот фестивал Охридско лето, годинава за 62 пат ќе се одржи во Охрид и ќе започне од 12 јули. На мое големо задоволство, денеска моја гостинка во Неделен микс е директорката на Охридско лето Наташа Попович. Добро дојдовте и ви благодарам што сте моја гостинка. Добре ве најдов, добар ден и ви благодарам за поканата. Еве, на неколку недели практично до отварањето на фестивалот, можеме ли да кажеме дека сме подготвени да го отвориме? Точно, уште неколку недели останува до спектакуларното отварање на фестивалот Охридско лето, кој што секоја година е на 12 јули на Античкиот театар. Програмскиот дел е подготвен, нормално, уметниците сите договорени и спремни да дојдат. Ни остануваат уште завршните фази на подготовки околу сцените, техничкиот дел, кои што и до последен ден се привршуваат и се завршуваат. Во моментов се во предворието на Црквата Света Софија гледалиштето се реновира, поточно каде што седи публиката. Така што се надевам и знам, верувам дека ќе биде и тоа завршено. Античкиот театар исто така се средува, се подготвува сцената и самото гледалиште за отварањето на 12 јули. Долни Цара и отворената сцена, која што е припаѓа на фестивалот Охридско лето, исто така е спремна. Таму од неодамна го имавме и пресот, на кој што ја објавивме програмата за оваа година. И полека, да, се припремаме и ќе бидеме спремни, сигурно. И сега, како ги набројувате сите локации каде што ќе се одржи фестивалот, просто пробувам да се сетам колку се навистина прекрасни тие локации. Сите тие локации во Охрид, познато е дека се од големо културно наследство, историски, значајни сцени, како што и Античкиот театар, и Долниот Сарај, и Црквата Света Софија, која што ни е главниот примат на фестивалот и од секогаш била 90% од настаните се одржуваат внатре во Црквата, заради таја безвременска акустика, исто така и во предворието. И навистина фестивалот заради овие сцени добива една посебна нота на
историско наследство, културно наследство во самиот град Охрид. И си велиме, Боже, колку сме богати, колку имаме културно наследство, нели, на вистина имаме што да покажеме и на сите они уметници кои ќе дојдат. Точно така е, секоја година сите уметници што доаѓаат од странство се воодушевени од самите сцени. И често пати сме прашани и јас и колегите од Охридско лето, do you know what you have? И, да, знаеме што имаме и сме многу среќни заради сето тоа, али уште посреќни што самите уметници на вистина заминуваат со голема воздишка и сакат повторно да се вратат и како туристи, не мора како уметници во фестивалот. Се случува, например, да останат ден-два плюс? Секогаш се случува да останат не сите, али многу често се јавуваат и замолуваат дали може да останат уште 2-3 дена во одреден хотелски смештај на своја режија, бидејќи не го довиделе Охрид, не стигнале можеби до Свети Наум или не успеале да се качат горе на Плаушник, така што сами истражуваат пред да дојдат за Охрид. И затоа сакаат и да останат, да видат се што не успеале да видат за тие 2-3 дена додека им траат генералната проба и самиот концерт или настан. На 12 јули ќе биде спектакуларното отворање на Охридско лето. Имаме гости од Италија. Можете ли да ни кажете кои ќе бидат? Точно, четирите тенори од Италија, еве сега ќе ги прочитам, малце подолги се италијанските имиња: Алесандро Косентино да Криса, Федерико Сара, Джовани Марија Палмија и Уго Тарквини, под диригентската палка на познатиот диригент Лоренцо Бизари, а придружувани од нашата национална опера и балет, оркестарот од нашата национална опера и балет. Ќе биде навистина едно незаборавно отварање, бидејќи знаеме дека Италија е позната за најдобрите тенори во целиот свет и они се многу срекни што ќе дојдат и што ќе го отворат овогодинешното 62-то издание на фестивалот. Беше предизвик да се стигне до такви врниви миња? Секогаш е предизвик за мене, бидејќи сум уметник, кога ќе се кажат големи имиња. Јас мислам дека сите се големи имиња, штом излезат на сцената дали да свират или пеат или во театарскиот дел да глумат. Точно беше предизвик, а и за нив исто така голема среќа, бидејќи многу знаат за фестивалот Охридско лето. И не ни требаше многу долго време за да ги договориме тенорите и диригентот да бидат оваа година и да го отворат фестивалот во Охрид. Кои други имиња може да ги очекуваме оваа година на Охридско лето? Што може публиката да очекува? После отварањето на 12 јули остануваат уште 39 денови, али во сите тие 40 денови ние имаме 46 настани. Значи, некои денови имаме и по два театарска представа и концерт. Целата програма може да се види на нашата веб официјална страна на Охридско лето. Настапуваат многу уметници од нашата земја, зашто сум многу срекна и секоја година прво даваме акцент на нашите уметници, а потоа на странците. Во театарскиот дел ги имаме Драмски театар, МНТ, Битолски театар, Охридски театар. Затварањето е оваа година од Дегон Савин, режисер познатиот Дегон Савин, представата Вујко Вања, во изведба на Југословенско драмско позориште од Србија. Потоа од странците, значи оваа година имаме скоро од сите земји, низ ширум светот уметници. Баш ќе биде разнолико, значи. Разнолико. Роденденот е 4 август на фестивалот секоја година. Оваа година ќе настапи националниот фламенко денц од Барселона, од Шпанија, за прв пат доаѓаат на Балканот. И за тоа сме многу срекни, заради тоа што и тоа ќе биде еден настан многу интересен на античкиот театар. Го имаме Стефан, спектакл. Спектакл. Го имаме и Стефан Миленковиќ, на сите многу добро познат. Но оваа година ќе настапи со друг проект, не рецитал, како вообичаено што настапува Стефан Миленковиќ или со пијано придружба или со оркестар, ќе биде Кармина Бурана, еден негов нов проект, што ќе биде изведен на Долни Сарај. И уште многу други во музичкиот дел. Еве, би ја издвоила пианистката
Валентина Лисица од Украина, која што е наречена Queen of Рахманинов, за пианистка што отсвирала најдобро Рахманинов во класичниот дел, кој што е, ете, и мој фах на некој начин. Да, вие сте професор по пијано повеќе од 20-тина години, нели? 22 години во Средното музичко училиште тука во Скопје, Илја Николовски Лој. И сега посебно сте возбудена, претпоставувам, кога, особено кога доаѓаат пианисти други, нели музичкиот дел на фестивалот е некако ваш домен. Така. Секогаш можеби малце ми замеруваат. Има највеќе пианисти концерти во програмата, не е така, така можеби селекторите одбрале, не дека јас ги фаворизирам. Да, ги фаворизирам пианистите, али нормално мора да постои еден баланс. Али да бидам искрена, најсрекна сум секогаш за рециталите по пијано во црквата Света Софија. Попович, изминатиот период беше пандемиски. За жал, и 60-тото јубилејно издание на фестивалот беше во пандемиски услови. И сега како публиката да е желна или повторно да оди на фестивал, да се дотера, да оди на добар концерт и представа, овој изминат период како го поминавте, вака може ли да... Би сакала да не зборувам за тој период, бидејќи е зад нас, но сакам и да не се повтори, али неизбежно е сето тоа да се спомне. Најтешката пандемска година, 2020 година, беше јубилеј на фестивалот. Тогаш беше прашањето дали воопшто ќе се одржи фестивалот или не. Нели моравме да ги имаме сите протоколи одобрени од Комисијата за здравствени болести, од Министерството за здравство, на кој што и до ден денес сум благодарна што навистина ни дозволија да го реализираме фестивалот во многу тешки протоколи кои што беа и не само за нас организаторите тешки, но и за самата публика на антички театар на отворено, да се носат маски, да се држи дистанца 2 метра и веќе сум заборавила што све не требаше да се направи, но сакавме да го реализираме фестивалот со тимот, со поддршка од Министерствата за здравство и нашето ресорно Министерство за култура, на кое што неизмерно сум им благодарна. Не би рекла дека беше тешко, беше премногу тешко, но истовремено и голем предизвик. И реализиравме и во 2020 и во 2021 навистина многу добри фестивалски изданија, со сите тие протоколи што моравме да ги почитуваме и сум навистина многу срекна за тоа. Но секако пандемијата ја оставам позади, али сум срекна што во тоа време не застана фестивалот Охридско лето. Да, и издржавте, сега сте многу посилни, веројатно. Многу посилни оваа година, навистина дури и неверојатно е дека немаме протоколи и тоа е сега нешто ново, али срекна ќе биде публиката што нема да бидеме ограничени колку да седнат, колку карти можеме да продадеме или дадеме. Директорке, 40 дена трае фестивалот и верувам дека бара многу труд и енергија. Па колку време траат подготовките за еден таков сериозен фестивал? Ова прашање ми е често пати поставувано, не само мене, и на колегите во Охридско лето. Што правите преку цела година? Да. Ако почнам да го одговарам по-детално, мислам дека ќе ни земе многу време. Подготовките се многу големи за да се дојде до 12 јули и до тие 40 дена. Во аспект на договори првенствено со уметниците, преговори, договори, па да се датум од кога може да дојде, затоа што сите уметници од странство имаат и друга агенда и друга концертна дејност. Така што со селекторите, музичкиот селектор и драмскиот селектор, навистина околу сето тоа имаме неколку месеци работа. Исто така и овие сцени. Зимно време исто треба да се одржуваат, затоа што Охрид е, и во Охрид има и дошт и снег и е изложен на разноразни временски неприлики, така што сето тоа си бара константно одржување и подготовки за да се стигне до 12 јули. Навистина трае и е многу захтевно. Цела организација во технички дел, логистички дел, уметничкиот дел и самата институција внатре, сите вработени во секој свој дел имаат навистина големи задачи преку цела година. Колку е важен тимот? Впрочем? Тимот е најважен. Без тим нема реализација. Мислам не само за фестивалот, за ништо во животот.
Јас сум многу срекна и многу благодарна и ги поздравувам еве јавно прекрасен тим во Охридско лето. Без нив, верувајте, не може да се реализира фестивалот. Многу тешко. Вие сте сигурно одличен менаџер, меѓутоа заедно со нив правите. Заедно со нив една птица пролет не носи, нели? Точно така. И нивните идеи јас ги почитувам и ги спроведувам и моите, така да заеднички мора да се работи тимски за тие 40 дена да бидат навистина незаборавни фестивалски ноки, концерти, театарски представи. Да, да. Вие, како што спомнавте, спомнавме исто, сте професор по пијано, музиката е вашата, предпоставувам, и љубов голема, имате живеено и усовршувано во Америка. Како беше живото таму? Зошто одлучивте да се вратите? Америка е навистина земја со големи предизвици, може би желба, ако не на секој, на секој втор. Моите родители ми овозможија да се школувам тамо. Уште во средно, од трета година средно, јас заминав во Америка, тамо завршив средното образование. Потоа и факултетот и магистратурата. Практично 11 години живеев во Чикаго. Многу успони и падови. Америка е земја каде што секоја желба, што потајно си ја носи човек во себе, може да се реализира, али не на лесен начин. Секоја Америка ја доживува различно. Тоа, мислам, е некоја моја теорија, што знам дека е така. Во зависност за што си отиден во Америка, дали си за шетање или за образование или за работа, така што секој на различен начин. Јас сум многу срекна и научив многу од таа земја. И тоа многу ми помогна живењето таму, сега конкретно во менаџирањето во фестивалот Охридско лето. Сите знаеме дека Америка е навистина една земја пред се што најголемите финансии ги има од реклами. Потоа филмската индустрија, Холивуд. Сето тоа поврзано ми помогна навистина да научам многу. Сега што го работам во самиот фестивал и општо во животот. За Америка можам да зборувам 24 часа. Сепак одлучив да се вратите. Сепак одлучив да се вратам. Дома е дома. Али Америка е мојот втор дом и секогаш ќе остане. Баш убаво. Ете, тие знаења што сте ги искористиле таму, сега ги применувате тука во, нели, збоготовување на овој фестивал. Така. А која е Наташа Попович приватно? Што ви исполнува во слободното време? Во слободното време, кога ќе го имам, нели, сега се помалце сите имаме слободно време, ми исполнува дружбата со семејството. Јас сум мајка и сопруга, имам две керки, кои што се поголеми сега, нормално, може би не им требам толку, али родителот е секогаш потребен за детето. Така што заедно со нив правиме разноразни активности. Возење точак или трчање или играње брза географија. Тоа е една стара игра што да, ние сме играле, да. Бидејќи сметам дека треба да се знаат главните градови на државите. Дефинитивно. Ете, не сум професор по географија, но мислам од обшта култура. Така што наоѓаме разноразни начини со семејството. Во слободното време стварно сакам да бидам со нив. Сакам многу да готвам. Пошто и готвењето е уметност, а јас како уметник, не се срамам тоа да го кажам. Уживам во кујната и кога имам време, навистина, ете, италијанската кујна ми е, може би, фаворит, па заеднички правиме или некој пасти, или така, италијански работи, италијанска храна. И гледам што повеќе да поминам време со нив, кога имам слободно време. Бидејќи сега сум на релација Охрид, Скопје и назад, така што кога имам слободно време, секогаш со семејството. Баш убаво. Она време малку што го имаме, што велите и вие, од толку многу обврски, сепак со неблиските најбоја да се помине. Ке ви посакам успешна концертна сезона, во смисла летна сезона. Охридскиот фестивал навистина има посетеност и верувам дека ќе биде така. Нормално ќе се видиме во Охрид и се радам дека публиката ќе ужива. Ви благодарам уште еднаш, ве поканувам. Навистина многу
возбудлива програма оваа година, која што предмалку, како што кажав, е објавена на веб страната на Охридско лето. Мислам дека публиката ќе биде многу задоволна и во театарскиот дел, и во музичкиот дел. Така, ви благодарам. Благодарам, да. Почитувани гледачи, ето, тука го завршуваме неделниот микс. Ви посакувам да останете во добро расположение и да останете со програмата на ТВ24, а со мене ќе се видиме следниот викенд. Поздрав! We'll be right back.